Но она што сакам да се знае, како се користи, зошто има одреден број на летови, на часови поминати во воздух и така натаму, кој го користи. Ако јас си одам некаде со владин авион, а немам причина да одам така, значи јас ја правам злоупотребата. Ако одам службено, тогаш не е злоупотреба. Но ние мораме да знаеме што авион ни треба, за какви потреби, за какви дестинации. За тоа не одлучуваат политичарите. За тоа си одлучуваат луѓе задолжени, инженери, сообраќајни, воздухопловни, зависно од типот на превозното средство. Но ние сега треба да разговараме, бидејќи драмата ја прави Мицковски голема, ние треба да разговараме за тие прашања, а не за тоа како се користи, зошто се користи, кој го користи и за кои намени. И вториот дел, да не разговараме за битните прашања. Затоа што битно прашање, сакате да зборуваме за европски интеграции, сакате да зборуваме за уставни дополнувања, сакате да зборуваме за минимална плата, тоа се интеграции, тоа е политика, ова е техника. Неговата цел е да не доведе на прашањето на техника.